Да, тој се дефиниција за мој дом. Нешто што се вика комплетна. Списанија кои оставија белег во печатот на македонското издавашство. Списанијата повеќе не излегуваат на пазарот, но затоа истиот и целосен тим од декември 2016 година прераснуваат во Infinity. Рубриките кои што сега ги имаме во Infinity се всушност насловени како списанијата кои што веќе изминати ве 10, 15, па и 20 години ги издава нашата издавачка Куќа Нампрес. Значи комплетна, рубриката комплетна, како што кажав за жени, таа, списанијето таа, значи сега е дел за тенеџери во Infinity. Тој машки свет, списанијето кој што излегуваше порано, сега е дело за мажи и мој дом, списание кој што се што излегува за урадување во домот, е дел кој што така, исто така може да се најде во Infinity. Македонскиот лайфстайл магазин Infinity ја собра храброста и излезе како прво бесплатно издание од ваков карактер, што во ваков случај е редкост на пазарот. Верувате ли дека на овој пазар ќе издржите како бесплатно списание или па ќе менува својата структура околу цената? Не, идејата е Infinity да биде бесплатен магазин со бесконечна понуда, така не и самото лого. Како за прв број сме презадоволни, затоа веруваме, бидејќи одзивот на клиентите, прво да кажам, кои што се вклучени тука, беше преголем, затоа и веруваме дека уште многу, многу години, многу броеви во иднина ќе излегува Infinity како бесплатно македонско лайфстайл списание. Прво помашко, но случајот видно интересен. На првата насловна страница на списанието Infinity се најде ни помалку ни повеќе, туку Антонио Бандерас. Дали беше воопшто тешко да добрате до него? Па преку соработка со нашите надворешни соработници не беше толку тешко. Затоа и бидејќи не беше толку тешко, веруваме дека во иднина во наредните броеви ќе имаме и други ексклузивни интервјуа и насловни страни со други светски звезди, водејќи со тоа дека овој пат телесно поминавме, така да се надам и во иднина ќе биде така. Модата е главната тематика опфатена во ова списание, а и таа е вклучена во него. Модната дизајнерка Јована Филипович. Нејзиното размислување за свежината на пазарот со бесплатно, а ултрамодерно списание е вакво. Мислам дека името е баш соодветно за тоа што сакаат да го направат, нели некој вид на бесконечност, почеток на едно ново списание или продолжиток на нешто што веќе 20 и неколку години они го прават. Баш ми е драго што ме поканија да бидам дел од ова првача нивно. И се надевам дека во иднина ќе има уште многу, многу броеви и уште многу успес. Освен ексклузивната насловна страница со Антонио Бандерас, првото издание на Infinity содржи исклучителна листа теми опфатени од сечи вкус. Како што може да видите на насловната, Антонио Бандерас има ексклузивно интервју со Антонио Бандерас. Има интервју со Златната петорка, нели македонскиот филм. Астон Мартин, значи за секого по нешто, козметика, мода, убавина за жените, автомобилизам, часовници, спорт, за мажите, за тинеџерите, се така, значи секој ќе може да се пронајде во Infinity, тоа е целта. Мода, козметика, здравје, мајчинство, тинеџерски свет, забава, образование. Ова, а и многу повеќе, се темите со кои ќе можете да го збогатите вашето знаење со списанието на Infinity. Доколку сакате да го прочитате, ексклузивното интервју со Антонио Бандерас, а и уште многу повеќе, ќе може да го најдете во кафулиња, ресторани и хотели низ цела Македонија, продавници за облека, салони за мебел, салони за автомобили, болници и други приватни здравствени установи. Кафулиња, ресторани, хотели, спортски центри, кина, театри, болници, музеи и така натаму, значи не само во Скопје, туку и низ цела Македонија. Бесконечноста се мери со универзумот, па оттука и многу работи се можни со новото бесплатно списание Infinity.